Иако често се користат наизменично, дезинформациите и СММИ се различни закани за демократијата. Денес ќе ви покажеме што ги разликува и како да ги препознаете. Дезинформациите се намерно погрешни информации кои штетат на личност, група или држава. Тие ја поткопуваат довербата во институциите и создаваат страв и недоверба. Се шират преку медиуми, социјални мрежи, политички актери, па дури и преку поединци. Дезинформациите најчесто се појавуваат во теми како вакцини, лажни лекови, криптовалути, теории на заговор и политички наративи. Во последниве години актуелни се и приказните поврзани со војната во Украина. СММИ е посебна категорија на дезинформации со стратешка цел да ја поткопа демократијата, да создаде поделби, да ја ослаби довербата во Европската Унија и НАТО и да промовира авторитарни наративи. Тоа е координирана манипулација која комбинира повеќе техники, тактики и постапки. Иако често се користат наизменично, дезинформациите и СММИ се разликуваат по обем и намера. Дезинформациите се лажна или заведувачка содржина споделена со намера да измами, додека СММИ е координирана манипулација со информациската средина без оглед на вистинитоста на содржината. Дезинформациите се фокусираат на што се кажува, а СММИ на кој, зошто и како го кажува тоа. Дезинформациите можат да бидат домашни или странски, додека СММИ секогаш има странска координација и некаков геополитички интерес. За да останеме отпорни, ни треба медиумска писменост, критичко размислување и проверка на изворите. Информирајте се, поставувајте прашања и не споделувајте непроверени содржини. Колективната информираност е најсилната заштита од СММИ. Дезинформациите може да збунат, но СММИ може да ја промени насоката на државата. Вашата информираност е клучот за демократско општество.